По изненадувањето на дуиде зелената агенда ќе им биде главна тема за локалните избори. Се наметна прашањето со каква понуда ќе излезат партиите во изборната трка. Според Александар Кржаловски во зелената агенда која ја најави Ахмети, добра вест е дека по 20 години дуи излегува од етничката и националистичката реторика. Но со ова според него, интегративците заигруваат на рискантна карта или идејата да не биде прифатена од јавноста, што ќе резултира со лош исход на локалните избори, или доколку се сериозни во зелената намера, очекувана би била брза акција за отстранување на контроверзните проекти на градоначалници и функционери на ДУИ, како оние, например, на Матка и Охридско-Струшкиот регион. Од другиот поглед на работите, пак се отсликува абсурдноста во која живееме, да партија чии членови или лица под нејзина заштита се одговорни за најголемите деградации на животната средина во државата, сега тие се декларираат како зелена партија. И наместо главното мото во политиката, како секаде во светот, да биде прави го тоа што го проповедаш, practice what you preach, кај нас и натаму доминира нашата народна слушајме што ти зборувам, ама не гледаш што права. Кржаловски сепак оценува дека потегот на ДУИ може да ги стимулира останатите партии за надпревар да понудат повеќе во своите општини. Мислам дека ќе предизвика, ако не земјотрес, сигурно барем во сите партии да размислат на темава. Секако ова е дел од локалните агенди, во секој случај сите градоначалници нешто прават на оваа тема, ама сега ќе морат навистина и посериозно. Аналитичарот Јордан Шишовски пак за локалните избори не очекува поголеми поместувања во изборните програми и коалицирањето на партиите и од македонскиот и од албанскиот блок, осем ако немаат заеднички локални интереси. ДУИ и СДСМ ќе се обидат повторно да, нели, да идат на таа игра на ребрендирање, меѓутоа тоа ребрендирање ќе биде на ниво на корпоративно ребрендирање, значи промена на логото со некое зелено, создавање на некоја порака, како под наводници, меѓутоа генерално суштински не може тоа туку така да се измени, бидејќи они си имат политички бази, тие политички бази, мислам, гласачки тела и така натаму, кои што си имат собствени агенди и одредена култура политичка и така натаму, тоа не може преку ноќ да се смени. И башка што на чело на овие партии нема политички визионери. Од ДПМН не очекувам ништо друго, освен онаков губитнички национализам и удирање по гради и празна реторика. Во меѓувреме, некои од партиите ги соопштија нивните фаворити за изборите, но допрва ќе се градат стратегии и ќе се кројат партиските листи за советници и градоначалници.